И годинава во Македонска Каменица се одржа традиционалниот спортско-хуманитарен настан. Дечињата од прво до пето оделение играа игри и гимнастички точки, а парите собрани на настанот се наменети за дел од социјално загрозените нивни соученици. Настанот беше во организација на Основното училиште Свети Кирил и Методи, а се одржа во спортската сала која наскоро треба да добие нов лик. И ние како општина Македонска Каменица во новата програма на новата локална власт имаме предвидено во скоро време овој објект да го реновираме и да го направиме објект во кој што вие со задоволство и во сите услови ќе го поминувате вашето време. Спортско-хуманитарниот настан се одржа по повод 8 март, Меѓународниот ден на жената. Жената, мајка е борец и уште сега, кога почнувате да учите за хуманоста, научете се и знајте дека мајката е нешто што ниту се купува, ниту нејзината љубов може да се купи со подароци. На овој начин, учениците споија две работи во едно: спортот како важен сегмент за правилен физички развој и хуманоста како една од најголемите доблести кај човекот кои се учат од мали нозе.